Подземна и инфраструктурна работна активност се спроведува во населбата Пролет во Делчево. Ќе бидат променети водоводни и канализациони системи, кои ќе обезбедат стабилно снабдување со вода и комунална одводна ефикасност. Значи, вчера започнавме со реализација на голем проект во новата населба Пролет, кој што е вреден 8,4 милиони денари, средства кои што се обезбедени од владата преку Министерството за транспорт и врски. Во моментот се работи на изградба на подземна инфраструктура во населбата, со што започнува реализација на овој голем проект во самата населба. Со самиот проект се предвидени изградба на улица 4 В, дел од улица 3, дел од улица 5 и дел од улица 1. Овде ќе се гради и фекална и атмосферна канализација за самата населба и изградба на систем за водоснабдување. Коцевски во Делчево денес најави почеток на долго работно лето. Инаку деновите е објавен и општиот тендер за изградба на патна инфраструктура, кој што е во висина од 9 милиони денари, цена без ДДВ, кои што се средства обезбедени од буџетот на општина Делчево. Овој тендер пак најавува работно лето во Делчево, изградба на инфраструктура која е во насока на подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Во самиот тендер е предвидена изградба на неколку улици, санирање на критична инфраструктура и слично. Паралелно, јавното претпријатие во градот ја обновува сообраќајната хоризонтална сигнализација. А инаку во Делчево, спомнавте, во тек и одбележување на хоризонтална сигнализација на сите сообраќајници, што претставува редовна активност на општина Делчево, кога станува збор за одбележување на хоризонтална сигнализација, со што се обезбедуваат услови за безбедно користење и употреба на самите улици. Со оваа активност ќе биде опфатена вкупна површина од околу 500 метри квадратни, а ќе се обележат осовински линии, линии и водилки, стрелки, сообраќајни острови, пешачки премини и слично.